Централно издание на Дневникот на телевизија Кочани. Добро вечер. Акцијата Детонатор продолжува да открива скриени нелегални покер апарати. За кого работат советниците од ромската националност во Советот на Општина Кочани? На Великденските празници на екскурзија до позната дестинација или со семејството дома? Пред Великденски пазар во Облешево, понудата поголема од побарувачката. Се бетонира крак од улицата Лјупчо Сантов во централното градско подрачје. Утре во Кочанските основни училишта ќе се реализира проектот Садница Плюс. Детското игралиште во дворот на градинката во Тикешински Лозија ќе се догради. Почнуваме веднаш по рекламите. Гледајте. Сончеви колектори Термосол Кочани. 20 годишното искуство и стручност на инженер Никола Соколов, градени во сончеви колектори, ви гарантираат сигурна заштеда и благодет во домот. Зошто да плаќате скапа струја? Вградете термосол систем за загревање на водата од сонцето и уживајте преку цела година. Сончевите колектори се најисплатливата инвестиција на секое семејство, а Термосол е единствената фирма која ви дава техничко упатство и гарантен лист, обезбедува резервни делови за 10 години. Не чекајте, вградете колектор уште ова лето, за да ја почувствувате енергијата на сонцето. Леп, без кој не може, ние тој јадење. Балка Лукс. Акцијата Детонатор продолжува да открива скриени нелегални покер апарати во Кочани, Делчево и Македонска Каменица. Со ова, бројката на запленетите покер апарати изнесува 772. Центарот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, полициските станици Делчево и Кочани продолжија со преземањето на мерки и активности во врска со акцијата Детонатор за целосно расчистување на други кривични дела, извршени од страна на криминалната група, како и идентификување на други инволвирани лица. Така вчера и завчера на подрачјето на Делчево и Кочани врз основа на предходно обезбедени наредби извршени се претреси во вкупно 6 објекти, при што се пронајдени вкупно 134 покер апарати, две електронски рулет маси и дел од рулет маса. Во кладилницата на улицата Никола Јонков Вапцаров во Делчево пронајдени се 19 покер апарати и една рулет маса, а објектот не поседувал лиценца за приредување на игри на среќа во автомат клуб. Потоа во куќа на улицата Маршал Тито во Делчево, поточно на катот од куќата, пронајдени се 27 покер апарати. При тоа утврдено е дека истите биле користени до пред една недела за организирање на игри на среќа. На фарма во селото Мојанци Кочанско пронајдени се 24 покер апарати. Во деловен простор во објект на поранешно Кочанско поле пронајдени се исто така 24 покер апарати, а во мотел Дончо во село Ризар и Кочанско пронајден е еден електронски рулет. Во индивидуална стамбена зграда во Кочани, во изнајмен деловен простор на приземјето, пронајдени се уште 40 покер апарати и дел од електронски рулет. Покрај ова, во петокот и саботата беа извршени и претреси во три објекти во Македонска Каменица, при што се пронајдени вкупно 60 покер апарати и една електронска рулет маса и тоа, во деловен објект викан Дивидијата, лоциран на автобуската станица во Македонска Каменица, објектот работел без лиценца и во истиот биле инсталирани 24 покер апарати и еден рулет. Потоа објектот на старата управна зграда на САСА биле инсталирани 24 покер апарати, а објектот работел без лиценца. И во објект стара пекара пронајдени се уште 12 покер апарати, сокриени во посебна просторија. Истите не биле инсталирани, биле складирани, а за кои постојат сознанија дека биле користени во објектот Ред Бет во Македонска Каменица.
Детонатор го зафати и Куманово. Во три објекти биле запленети над 70 покер апарати. Најголем број апарати биле откриени во угостителскиот објект Шери, чиј собственик веќе е во притвор во акцијата Детонатор во Кочани, каде што имал казино со исто име. Нелегални апарати биле најдени и во гарнизонот во центарот на Куманово, каде што била откриена нерегистрирана коцкарница. Третиот нелегален објект бил лоциран во селото Лопате. Со овие претреси, вкупниот број на откриени и запленети покер апарати во рамките на акцијата Детонатор изнесува 772. Нервозата на двајцата советници од ромска националност, промовирана на последната седница, на Советот го наметна прашањето за кого всушност тие одработуваат, за партиите, за себе или за граѓаните. Тоа што Аки Акиов и Рами Велиов ќе се испотепаа на последната седница на Советот, го наметна прашањето меѓу ромското население за кого всушност тие работат и чии интереси штитат. Дали на партиите и коалициите од чии редови действуваат, дали за себе или пак за граѓаните. Денови ве реализиравме мини анкета меѓу ромското население и еве што велат граѓаните. Нашто мало имаме 3, а доле колку ги имам, од каде знам. Од ние сме благодарни, сакаме да речеме дека многу ни помогнаа на вајд делде. Јас сум приман државна работа, меѓу тоа на прифатните помогнаа доста. Па се колку се задоволни они, они си знаат. Не знам. Јас сум стара, не знам. Слабо. Слабо не. Привидејќи никој не не ферма за ништо нас. И никој не пита, и кога идеш, многу се лошо понашат. Никако нема ништо. Не. Вопшто не сум задоволен. Немам коментар. Три четворици ли са, Драганчо е тико, ова и толку са не факут. Турици ли четворици са тие? Навредливите зборови и тупаниците не треба да се оружје на оние кои народот ги избрал да го представуваат во Советот на Обштината. Особено поради фактот дека и советникот од позицијата и оној од опозицијата редовно си го земаат советничкиот паричен надоместок од околу 15.000 денари, како и сите други советници, па нервозата е издишна. Наместо со силата на мускулите, двете страни треба да се пресметуваат со силата на аргументите, зашто примената на сила во Советот лесно ќе испровоцира насилие и на изборите. Пред Великден, голем број наши сограѓани планираат викенд во некој од познатите туристички места. Анкетата што денеска ја спроведовме го кажува спротивното. Голем број од нив остануваат во своите домови на традиционалната великденска трапеза. Предстојните великденски празници, поголем број наши сограѓани, оние со подлабок џепки ги поминат надвор од државата со посетата на некое атрактивно туристичко место. Со цел да дознаеме каков е интересот за патувањето во странство, ги посетивме туристичките агенции во градот. Одговорните во агенциите ни изјавија дека заинтересираноста за празнување на големиот православен верски празник Великден надвор од државата во споредба со изминатите години е многу послаба. Сепак има и најпосетени дестинации се Турција, Истанбул, Кошодаси, во Грција Крв, во Дракула, посета на Дракула во Романија и чести дестинации и најпосетено се Банско во Бугарија. Цените се движат од 100 евра па на нагоре, зависи од која дестинација. Поголем број од граѓаните на Кочани кои ги анкетиравме, големиот верски празник Великден ќе го поминат во домашни услови, заедно со фамилијата и со традиционалната трапеза, зависно од тоа колку им дозволуваат финансиските средства. Каде ќе одите за Великден? Па најверојатно овде во Кочани, останувам. Тука има продолжен викенд, па овде, во градот ќе бидем. Тука се црвените јајца, тие се неизбежни. Па нешто, месо, обично пилешко. И така, традиционално со фамилијата. Па за Великден, како еден добар дел од нашите сограѓани, дома, семејно. Евентуално, после платни или зависно од времето, до најблиските места, тука до Гоцева шума, имам ја бача горе на пато забраната, до бачите. Без месо нема да е, дали ќе биде тоа свинско, јунешко или не знам што. Јагнешко, па гледам и по продавниците, нема, само јагнешки глави. Стандардно. Не сам многу ја голем верник, неги тоа истина дека стандард се припрема. Месо, јајца. Да, тоа е, тоа е, тоа е. Кадо ќе го дочекате Великден? Великден, дома. Со фамилијата? Па сигурно. Каква трапеза се припрема за Великден? Не,
како секоја година. Великден, големиот христијански празник, граѓаните на Кочани ќе го пречекаат со високи цени, не само на месото и јајците, туку и на останатите прехранбени производи. Пред Великденски пазар во Облешево не ги исполни очекувањата ниту на продавачите, ниту на купувачите. За јагненја постои 60 денари за килограм, понудата беше поголема од поберувачката, а јарења, иако постои 40 денари, немаше ни за лек. Необично полн со продавачи, а празен со купувачи беше денешниот пазарен ден во Облешево. Пред великденската атмосфера стигнала само до оние кои нешто нудат на празничниот пазар, очигледно со цел да дојдат до некоја пара. Меѓутоа пазарџиите повеќе шетаа и разгледуваа отколку што купуваа. Телиња е 120-125, зависи од теле. Кравите 60-65-70, зависи. Нема промет. Ни се продава, ни се купуев. Немам народ пари, да. Купопродажбата на јагниња и јарења ни приближно не е како пред 5 или 10 години. Кај јагнињата, чија цена се движеше од 150 до 160 денари за килограм, понудата беше поголема од побарувачката. Сега ишнијат. Ишнијат? Епа, колку шо? Парате од кило? Ние, по 160, 180, 150, зависи. Како? Иде Великден, нема ли интерес, нели сакаат луѓе да купуваат? Сега, шо стоеме, чекаме, ако дојдете дајаме, ако не. Колку овци имате? Колка во стадо имате? Јас малку имам, 30 овци. Јарења немаше за лек. Одвај успеавме да го најдеме овој купувач од албанската националност, кој ги купил козата и двете јарења. Дознавме дека цената на јарињата се движи од 130 до 140 денари за килограм жива мера. Поради намалена понуда на прасиња, нивната цена на последните неколку пазари бележи пораст. Изгледа покрупните се изеле преку зимата, па сега останале помали за чување. Колку идат прасињата? Па 2,5 литража, па ќе видиме. Ема купувач, така има заинтересирани. Луѓе можеме да најдеме средина се договориме. Овие се добра раса, добри за чување. Па добро се. Добро, да. Вакцинирани се, средени се, направени се. Као што треба да биде на пазар да го земе, да го чува, не, да го фрле се. Да. Со сите работи што е, се едно завршат. Моментално се движи околу 2500-2600 денари, така, по парче. 150 денари до 180, така. Има ли куповачи, муштери? Има нешто. Поборувачката е добра. Па и понудата е ослабната и затоа прасињата малку имат добиена на цена. Едно е сигурно, колку повеќе како држава и народ се европеизираме, толку позабележителни се промените. Некогаш јагнињата и јарињата беа редовно мени на трапезата, сега се чини ќе мораме да се задоволиме со великденските зелени салати со јајца. По 50-тина години, конечно, жителите од кракот на улицата Лјупчо Сантов во централното градско подрачје ќе бидат поврзани со останатите улици. Нема повеќе да ја газат калта која им создаваше проблеми од надојдените води кои се сливаа низ улицата. Жителите од кракот на улицата Лјупчо Сантов во централното градско подрачје на Кочани 50-тина години имаат проблеми со поврзувањето со останатите две асфалтни улици, улицата Партизанска и Лјупчо Сантов. Советот на Општина Кочани конечно донесе одлука и овие 60 метри од кракот на улицата Лјупчо Сантов да бидат поврзани со останатите улици. Жителите од оваа уличка, а и оние кои секојдневно поминуваат низ неа, нема повеќе да ја газат калта која им создаваше проблеми од недојдените води кои се сливаа низ улицата. Улицата представуваше голем проблем за 60 жители кои гравитираат во овој дел од централното градско подрачје на Кочани. Мака мачевме 40-тина, може би 50-тина години, пред се од надојдените атмосферски води, меѓутоа и од неодговорниот однос на луѓето кои живеат на улиците асфалтирани над оваа уличка, над овој крак од улицата Лјупчо Сантов. Со надоѓањето на водите, меѓутоа и нивниот несовесен однос, правеше се сето ѓубре и сиот смет да дојде токму по оваа уличка и пред домовите на неколку семејства. Но благодарение на разбирањето на градоначалникот Ратко Димитровски, на одговорните од одделението за урбанизам, еве конечно и овој проблем за овие жители од ова централно градско подрачје на Кочани конечно е решено. Веруваме дека ваквите проблеми, иако ги имаат одделни граѓани, треба да настојуваат што побрзо општината да ги реши.
За изградбата на уличката и за решавањето на проблемот со секојдневното живење на жителите од овој дел на градот, посебен придонес дадоа градоначалникот Ратко Димитровски и раководителот на секторот за урбанизам и заштита на животната средина Владко Димитров, за што жителите искрено им благодарат. Донесувањето на деталниот урбанистички план на Кочани ќе реши многу дилеми околу собраќањето поврзување на одделни делови во централното градско подрачје. На оваа тема имаме одговор од градоначалникот Ратко Димитровски. Ние идеме сосема нов изработка на сосема нов, односно промена на целиот генерален урбанистички план на градот Кочани. Тоа е процес кој што трае, кој што отпочнат и процес кој што ќе биде најмалку две години. И со тој генерален урбанистички план ќе се чујат мислењата на сите работи. Било да се работи за улици, било да се работи за нови содржини, било за нова индустрија, за нови зелени и така натаму. Така да, тоа е едно комплексно прашање кое што ќе се разгледува во наредниот период, ќе биде на предграѓаните ставено во на разгледување. Утре во Кочанските основни училишта ќе се реализира проектот Садница Плюс. Целта на проектот е да се развие екосвеста и дружењето на младите. Според програмата на проектот Садница Плюс, утре среда на сите основни училишта во општина Кочани ќе се реализира проектот Садница Плюс. Предвидено е секој ученик да добие садница за која треба да се грижи. Со оваа активност за учениците ќе се постигне индивидуална одговорност, но и ќе се зајакне до бербата и заедништвото. Според одговорните во општина Кочани, целта на проектот е да се постигне едукативна и еколошка функција, да се развие екосвеста, дружење и полезна социализација, што би ги привлекла младите да се дружат поради некоја повисока заедничка цел. Програмата предвидува утре градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски да присуствува на дел од активностите од проектот овој пат во основното училиште Рале Кратовче во Кочани. Детското игралиште во дворот на градинката Павлина Велјанова во населбата Текишински Лозија ќе се гради. Ова е последната информација од локалната самоуправа на општина Кочани. Општина Кочани продолжува со активностите околу изградбата на детски игралишта во повеќе населени места во општината. Продолжува изградбата на детското игралиште во Усова Чешма, а денови веќе започна изградбата на игралиштото во детската градинка кај Текишински Лозија, за чија изградба се крена многу прашина во јавноста. Работите на детското игралиште во Усова Чешма се отпочнати пред 3-4 дена. И очекуваме дека до крајот на месец мај тоа ќе биде завршено. Исто така очекуваме до крајот на месец мај да се заврши игралиштето во Текишински Лозија, а очекуваме до крајот на годината да завршат уште две детски игралишта. Според програмата на локалната самоуправа на општина Кочани, детско игралиште ќе се гради во населеното место Нивичани. Утре во Центарот за култура Бели Мугри ќе биде отворена изложба на дела Масло на платно на Марија Величковска. Утре во изложбениот салон 2 на Националната установа Центар за култура Бели Мугри во Кочани, во рамките на манифестацијата Град на културата Кочани 2012, ќе биде отворена изложбата со наслов Имагинации на Марија Величковска, сликар со модно креирање од Куманово. Величковска завршила средно уметничко училиште во Скопје, одсек применето сликарство. Дипломирала на Факултетот за ликовни уметности во Скопје во класата на професор Родолјуб Анастасов. Пред културната и обществената јавност во Кочани ќе бидат изложени 20 дела, работени во техниката масло на платно. Со ликовниот свет на Величковска имале можност да се сретнат и граѓаните, љубителите на ликовната уметност од Скопје, Неготино, Тетово, Куманово, Струмица, Штип. Ликовните творби на Величковска ќе бидат изложени до 30 април оваа година. Од денес СВР Штипе со нов началник Момчило Сталетовик од Бирото за јавна безбедност го замени Звонко Каширски. Примопредавањето на функцијата стариот и новиот началник ја извршија утринава, пошто Сталетовик и официјално ја презеде функцијата. Примопредавањето помина во најдобар ред, без никакви проблеми нормално. Иначе првиот чекор си продолжува, како што реков, активностите овде. Други активности во овој момент, редовно да се извршуваат останатите задачи, безбезносната состојба е стабилна, значи активностите по акција детонатор продолжуваат и понатаму.
На началничкото место Сталетовик доаѓа од функцијата Виш инспектор за јавна безбедност. Зад себе тој има 23 годишна успешна полициска кариера во која ги минал сите нивоа на професијата, од полициски службеник па се до началник на СВР. Фактот што до вчерашни командири и началници во повеќе сектори во СВР Штип се разрешени, за Сталетовик не е пречка за успешна работа. Во овој момент колегите што се во тие организационни единици, помошниците, командири или други назначени лица, тие обавуваат функцијата, значи службата продолжува да работи и понатаму и уште со поинтензивни мерки и активности. Конкретно во Штип функцијата командир на полициска станица ќе извршуваат досегашните помошници Ремзи Демиров и Дејан Петров, а за началник на криминалистичката полиција е именуван Владо Гугушовски. Досегашниот началник на СВР Штип Звонко Каширски, по 6 години поминати во Штип, е распределен на местото инспектор во полициска станица Берово. По поморот на пчелите во Штипско, пчеларите ќе бараат повисоки субвенции. Наместо предвидените 600 денари за едно пчелно семејство, субвенцијата да се зголеми на 800 денари. Освен ово, од Министерството за земјоделство бараат да го коригира условот од минимум 35 на 20 пчелни семејства. Ние ќе бараме да субвенциите да бидат за 2012 или натака по 800 денара, а и условите за субвенции беше 35 пчелни семејства најмалку, а ќе бараме да биде 20, затоа што со овој помор ќе има многу пчелари што нема да имаат ни 35 пчелни семејства. Минатата година пчеларите ја оценија како катастрофално луша. Единствен спас им се ланските субвенции кои се уште не ги добиле. Не се добиле субвенциите, јас разговарав со платежната агенција, рекоа дека они почнале да дават, по општини ќе дават, не може на една страна, некои општини се дали, ние тука во Штип не сме добиле уште, рекоа дека во најкратко време субвенциите ќе добијат. Минатогодишната суша и ниските температури зимава сотреа голем број пчелни семејства во Штипско и Карбинско. Проценките се дека загубите се движат од 20 до 80%. Сега пчеларите ќе мораат да ги пребројуваат огинатите семејства. Од валидноста на податоците по контролите од платежната агенција, Министерството ќе одлучи дали ќе ги обештети пчеларите и ќе има ли поголеми субвенции за да ги покријат загубите. Централното издание на Дневникот на телевизија Кочани заврши. Имајте пријатна вечер.